Општина Василево не само на денешниот ден, туку и пред тоа даваше голема поддршка на образованието, што значи дека имаме реконструирано голем број на училишта, а едно од нив, како последно руинирано училиште, беше училиштето во Едрениково и ете, дојде денот кога го отворивме и ова ново изградено училиште во кое учениците ќе добијат соодветни услови за одвивање на наставата овде во село Едрениково. Имајќи го во обзир фактот дека оваа зграда беше доста истрошена и беше веќе малтене за историјата, со поддршка на Министерството за образование изградивме една нова училишна зграда, која се надевам децата ќе се чувствуваат внатре добро, а резултатите и бенефитите од таа зграда ќе ги почувствуваме после извесен период, кога од ово училиште ќе излезат идни генерации на учители, лекари, инженери и така натаму. Значи, тековно, да, проектот за изградба на подрачни училишта во руралните средини од модуларен вид продолжува и понатаму. До сега се склучени договори, значи, за изградба на 20 вакви училишта, пуштени се во употреба пет од овие училишта, меѓутоа веќе во рамки на Министерството за образование и наука се прават програми, се проценки за дополнителен број на модуларни училишта, каде за тоа има потреба. Очекуваме дека одреден број на нови договори ќе бидат склучени до крајот на годината за изградба на ваков вид на модуларни училишта. И со тоа уште еднаш покажуваме дека заложбите на Министерството за образование и наука и на Владата на Република Македонија за подобро образование во сите средини во Република Македонија продолжуваат и во иднина. Значи, се инвестира како во изградба на нови училишта во поголемите урбани средини, исто така и во училишта за потребите на руралните средини. Така да, од аспект на инвестициите за подобрување на инфраструктурата, како што беше напоменато неколку пати, тоа е приоритет и останува и заложба на Министерството и за следниот период.